Празникот Свети Атанас и Зимски, утринава со света божествена литургија, беше одбележан во истоимената црква на Тетовското кале, на врвот од ридот Балтепе. По литургијата беше одржан чинот на режење на славските колачи, при што беше избран и кумот за следната година. По повод празникот, традиционално на Тетовското кале, доаѓаат голем број верници, каде што одбележувањето покрај другото е надополнето и со весела дружба, топли напитоци и вкусна храна. Така беше и годинава, а студеното време не ги спречи тетовци и овој пат да ја продолжат традицијата за Атанасов ден. Здраво, јас сум стариот кум. Дојдовме и оваа година да ја предадеме кумството. Лани ми падна мене паричката и убаво ми помина годината. Тука сме на кај Светец со Свети Атанасија. Посакувам на сите верници да има здравје, мир и да се собираме што повеќе и до година. Инаку празникот Свети Атанас и Зимски се прославува и во неколку околни населени места.